Клучната точка според мене е дека е невозможно да се дојде до излез и до позитивен исход од оваа прилично тешка политичка ситуација, ако не се вклучи граѓанскиот сектор или ако не се вклучи неговото височество граѓанинот, не сосема независно од политичките субјекти кои имаат свој дел во оваа цела работа, се разбира, меѓутоа оваа пробудена граѓанска енергија, јас мислам дека мора да биде вметната, да биде инкорпорирана во заедничките напори да дојдеме до подобра држава. Без тоа ќе имаме неколку енклави, да ги наречам, кои ќе работат паралелно еден со друг, никогаш нема да се допрат и на крајот ќе имаме исход кој нема да не задоволи. Централно мое фокусирање ќе биде, значи, дека граѓаните се круцијален елемент, главен елемент и затоа постои власт. Без граѓани нема ни држава ни власт. И тоа мора, значи, граѓаните да станат свесни на нивната сила и релеванција, дека само со нив добро организирани може власта да функционира соодветно законите и уставот и така натаму.